Energetska ta kriza zimava niko i ne apomina sami na ladno, se obezbedije i struja i toplinska energija bez restrikciji i cenovni šokovi, istakna premijer Dimitar Kovačevski na kraju tog grejnata sezona. Со многу напорна работа, посветеност и голем ангажман, можеме да кажеме дека успешно ја извршивме и ја вршиме нашата мисија во ова тешко време. Сигурна електрична енергија и топлина за граѓаните, за институциите, за стопанството. Без ниту еден ден рестрикции. Дополнително зголемено било и домашното производство на струја, посочуваат Одесама. За 2022 година, предвидено беше производството во однос на 2021 година да биде зголемено за 20%, но со дополнителен ангажман на сите вработени во АДСМ-а, ова производство се зголеми за 26,7%. Трошоците за надминување со енергетската криза на Македонија не надминуваат 200 милиони евра и тие се најниски во однос на земјите од регионот. Во периодот што следи, државата се врати кон производство на струја од обновливи извори, главно сонце. Од 1. јануари лани до февруари годинава се поставени нови фотоволтаици кои може да обезбедат струја за 72.500 домакинства или за 8 градови.